посета на Центарот за социјални работи во Струмица со цел званично да го објавиме почетокот на постапката за првата фаза за реконструкција на четири центри за социјална работа, односно Центарот за социјални работи во Струмица, во Пробиштип, во Свети Николе и во Ресен. Денес во дневните весници излегува огласот за избор на изведувач, кој што ќе изврши реконструкција и адаптација на овие четири центри за социјална работа. Очекуваме постапката да заврши за отприлика од 30 до 45 дена и потоа да почне реконструкцијата и адаптацијата на центрите за социјална работа, фаќајќи го и Центарот за социјални работи во Струмица. За реализација на овој проект предвидени се околу 200.000 евра, при што овој центар за социјални работи ќе биде целосно реконструиран, односно ќе бидат сменети прозорите, подот, електриката, санитариите, ќе биде обезбеден нов мебел, со тоа што значително ќе се подобрат условите за работа и на вработените, меѓутоа исто така и условите во кои што граѓаните ќе можат да доаѓаат во Центарот за социјални работи и да ги добиваат услугите и правата кои што ги нуди системот на социјална заштита. Ова е почеток на првата фаза. Во наредниот период ќе започнеме и втората фаза на реконструкција и адаптација на центрите за социјална работа, при што ќе опфатиме дополнително уште седум центри за социјална работа и овие седум дополнителни центри за социјална работа ќе бидат некаде завршени на првиот квартал 2014 година и потоа го започнуваме третиот круг на реконструкција и адаптација на уште дополнително 18 центри за социјална работа преку ИПА програмата, при што се очекува до крајот на 2014 комплетно значително да бидат подобрени условите во центрите за социјална работа.